Промовиран проектот за мапирање и обележување на туристичко-излетничките ремек дела на Железнец и изворите на Црна река. Градоначалникот на општина Демир Хисар Љупчо Блажевски денеска го промовираше проектот, чии главни цели се обезбедување на долгорочна заштита и туристичка промоција и афирмација на овие места. Од аспект на туризмот, општина Демир Хисар е во еден одличен регион, каде што имаме изградена одлична инфраструктура до сите објекти, имаме одлична поврзаност со останатите региони, имаме изобилие од фрагменти од македонската природна, духовна, културна и историско наследство, така да имаме потенцијал одличен за развој на рурален туризам, селски туризам, манастирски туризам, ловен туризам, екотуризам и така натаму. Селото Железнец и изворите на Црна се наоѓаат на оддалеченост од 19 километри од општинскиот центар Демир Хисар. Овој регион е и со закон заштитено подрачје, така да ние успеавме да најдеме доволно податоци, систематизација и категоризација на локалитетот, надморската висина, издашноста на изворите, ендемичните видови, сите тие податоци се ставени на туристичките мапи, односно туристичките паноа. Проектот е изработен во соработка со Македонското еколошко друштво, а во рамките на проектот за зачувување на природните вредности на Илинска и Плакенска планина. Македонското еколошко друштво веќе подолго време работи на еден обемен проект, наречен Програма за закрепнување на балканскиот рис, кој што покрај заштитата на рисот и активности поврзани со мониторинг и конзервација на видот, има предвидено и активности за прогласување на нови заштитени подрачја на територијата на Република Македонија, како и мощна битна компонента да се работи на подигнување на свеста кај локалното население за зачување на природните вредности. Вкупната вредност на овој проект е над 300.000, а општината учествува со околу 160.000 денари.